Во денешното издание ви го презентираме луксузниот златен маникир со селектирани состојки. Производите кои се користат во третманот содржат чисти ревитализирачки 24 каратни златни ливчиња, свилени протеини кои ја хидратизираат, зацврстуваат и ја прават кожата свилено мазна и екстракт од масло од ѓумбир како едно од најстарите лековити растенија кое ја стимулира микроциркулацијата на крвта и ја тонизира кожата. Овие состојки ја подобруваат еластичноста на кожата, ги отстрануваат брчките, придонесуваат за сјаен и блескав изглед и свиленкаста мазна и хидратизирана кожа. Постапката најпрво започнува со намакување на ноктите во купка од ментол. Потоа се отстрануваат за ноктиците и се обликуваат ноктите. Следна постапка е спа златниот пилинг. Скроб пилингот од ѓумбир е во вид на гел кој ги отстранува мртвите клетки, ја прави кожата мека и мазна и ја подготвува подобро да ги абсорбира активните состојки од кремата. Маникирот продолжува со спа масажа со златна гел маска, која во својот состав содржи 24 каратно злато. Наредна постапка е спа масажа со златна крема до подлактиците. Кремот е лесен со свиленкаста структура. Ја навлажнува и зацврстува кожата и ја прави еластична. Исто така ја прави нежна, цврста и мазна, ги отстранува брчките и дава сјаен и блескав изглед. Потоа се нанесува заштитна база за ноктите со калциум. И постапката се завршува со нанесување на лак за ногти во два слоја. И во денешно во наше издание акцент ставаме на модата и на добриот стил, бидејќи моја денешна соговорничка е наша позната дизајнерка Ивана Цветковска. Добро ни дојде. Добро ве најдов. Благодарам за поканата. Ве најпрво би сакала разговоров да го позапочнеме со најактуелното случување од светот на модата во овој период, модниот викенд. Ти учествуваше таму и сега би сакала да те прашам што презентираше и за кого е намената гардеробата која што се представи на ревијата. Да, така е. Овој моден викенд за прв пат решив да учествувам под моје име и мој бренд. И колекцијата со која што настапува беше Summertime Sadness, или беше инспирирана поточно од топлите летни денови и од самото лето. Колекцијата беше моја приказна на морските бранови, тие форми некои, топлите летни денови и на ведрото сино небо, што е застапено во лето. Бидејќи не сум некој многу голем љубител на зимата, на студенилото и на
целиот тој темен спектар на бои, сакав малку во колекцијата да вметнам некоја свежина, која ќе не грее може би во зимските денови, инаку намената е за инаку колекцијата е намената за урбана софистицирана жена, мајка, керка која има интереси кон модата, културата, дизајнот и уметноста, која пред се преферира неповторлив луксус и екстравагантни дизајни. Бидејќи прв пат си дел од модниот викенд во Скопје, би сакала да те прашам дали целата организација на манифестацијата и она што постигна твојата ревија, ги достигна твоите очекувања, дали си задоволна од сето тоа? Да, така. Организацијата мислам дека беше супер и мислам дека секоја година или секоја сезона е се подобра и подобра. А што се однесува за реакциите од публиката, сум исто така задоволна, бидејќи од многу модни критичари добив претежно позитивни реакции, така што сметам дека тоа е еден плюс за мене и како еден мотив повеќе за да се за да дадам што можам повеќе од себе во следната колекција. Така, претпоставувам дека ќе стане традиција твоето учество на модните викенди. Јас претпоставувам. Сметаме дека секогаш мора да бидеме добри во се што правиме, дека мора да ја освоиме љубовта на другите. Ако потврлиме во тие важни области, мислиме дека тоа е ужасно. Дека сме ужасни личности, лоши, некомпетентни, безвредни. Ваквото размислување води кон емоции какви што се омраза спрема себе, анксиозност, депресија, суицидност и однесување што се карактеризира со постојани откажувања, одложувања и повлекување. Сметаме дека луѓето што ни значат мора да не третираат убаво, љубезно, праведно и така како што заслужуваме. Ако не постапуваат на тој начин, ужасно е. Тие се лоши и треба да бидат казнети. Ваков начин на размислување води кон чувство на бес, омраза, љубомора, самосожалување, агресија, бунтовност, убиство. Убедени сме дека условите под кои живееме мора да бидат апсолутно безбедни, без неприлики и да ни одат во прилог. Ако не се такви, тогаш е ужасно, страшно и убедени сме дека не можеме да го поднесеме тоа и дека никогаш нема да може да уживаме во животот. Вакво размислување води во самосожалување, очајување, без депресија и однесување како што се повлекување, интерност, одложување, зависности. Како што може да видиме, со ирационално размислување и барање што си ги поставуваме спрема себе, спрема другите и спрема самиот живот, кои се често спротивни на она што реално се случува, ние од себе правиме несрекни луѓе. Начин себе си да се поштедиме од непотребно страдање е да го осмислиме животот така што работите ќе ги посакуваме, но нема да веруваме дека ни се нужни. На тој начин ќе бидеме помалку несрекни кога работите ќе тргнат во насока спротивна на посакуваната. Она што е важно да се има на ум секогаш е дека луѓето своето страдање го создаваат сами со собствените мисли. За среќа, ако јасно согледаме дека собствените мисли се тоа што може да не направи несрекни и ако постојано настојуваме да мислиме поинаку, тие можат да го изградат патот кон нашето емоционално здравје. Кога сме веќе кај очекувањата, би сакала да прашам дали си личност што си поставила секогаш високи цели, се стреми кон нивното достигнување или пак сепак гледаш пореално и потемелно да одредиш која би била твојата цел, како не би се разочарала доколку ете он може неуспех. Не често, меѓутоа некогаш си поставувам некои високи цели и како што рече, често се случува од некоја одредена причина да не се исполнат, секогаш дека доаѓа до разочарување, меѓутоа не дозволувам тоа да влие многу на мене, претежно не во негативна смисла, туку како еден плюс повеќе за да еве бидам што можам уште подобра и да докажам дека сите тие негативни критики или некои лоши зборови не се издржани. Така, како реагираш во случај кога ќе се случи ете да не некоја твоја цел да не ја достигнеш, да не го добие посакуваниот резултат? Па како што реков, се разочарувам, меѓутоа тоа не влие толку врз мене. Можеби е мотив за да одиш само мотив понатам. Повеќе, да одам што можам повеќе. Парфемот може да ви помогне. Едно истражување се спровело за да се утврди како парфемот може да помогне да се оствари нешто што се наумило. Предмет на истражување биле новитетите во парфемската индустрија,
а испитувањето е вршено на лица од различни професии, интереси и години. Се дошло до заклучок дека ако сакате да добиете работа, треба да користите лесни парфеми со цветна нота или мирис на цитрус. Ако сакате да ја освоите посакуваната личност, изберете сладкоцветни парфеми. Ако сакате да влезете во дискотека без влезница или да се протнете некаде каде пристапот е ограничен, ставете мирисна нота на пачули или цветни мириси. Ако сакате да убедите работен партнер или соработник да склучи некој договор, користете освежувачки лесни мириси. А ако сакате да го запознаете мажот на вашиот живот, ќе ви помогне цветен мирис. Пробајте. Ако целта не успее, секако ќе мирисате убаво. Една од нашите денешни теми се парфемите. Би сакала да те прашам дали тие го отсликуваат стилот на еден човек, дали се составен дел од стилот на човекот? Да, сметам дека парфемот е исто така тесно поврзан со стилот и дека тоа исто така го опишува или ја прикажува индивидуалноста на една личност. Парфемите ве разоткриваат. Психолозите посетуваат дека омилениот мирис може многу да каже за карактерот на лицето. Проверете дали има вистина во нивните тврдења. Девојките кои сакаат цветни мириси се екстравертни, односно отворени кон сите луѓе и кон новите искуства. Овие лица се динамични, активни, љубопитни, со задоволство прашуваат, практични се, лесно ги совладуваат сите проблеми и се зависни од успех. Користат парфеми со мирис на коријандер, бибер, бугарска роза и рис. Жените кои сакаат овошни мириси обично се интровертни, повлечени во себе и емоционално стабилни. Овие лица не се премногу динамични, но ни премногу мирни. Понекогаш се неурамнотежени. Тешко го контролираат своето расположение. Сакаат се што е посебно, модерно, но истовремено и елегантно. Користат парфеми од овошен коктел со мирис на грозје, рибезла, круша и екзотични овошја. Оние кои сакаат екзотични мириси се ставаат во друга група благодарение на нивната топлина и сензуалност. Освен опојните интензивни мириси како што се мошус, ванила, екзотична смола и дрва честопати се следени и со екзотични цветови и зачини. Девојките кои сакаат вакви мириси се мирни. Невозможно е да ги присилите на било што. Кога се повредени, се затвараат како школка. Ги избегнуваат површните луѓе. Не сакаат просечност. Околината ја пленуваат со својата храброст при донесување на одлуките. Користат парфеми со мирис на сандаловина, амбер, мошус и ванила. Во последната група спаѓаат љубителките на цветно-овошни мириси, кои се отворени кон нови познатства и искуства, но се емоционално променливи. Го сакаат животот, оптимисти се, импулсивни и ги сакаат сите видови на промени. Секогаш донесуваат неочекувани одлуки, и тоа брзо и храбро. Основна нота на парфемите кои ги користат се шипката, јапонската јаболка, зеленото лисје, лотосот, црната орхидеја, црвеното дрво, црната темјанушка и амберот. Кажи ми тогаш дали ти секогаш користиш еден ист парфем или пак сакаш почесто да ги менуваш, сакаш да експериментираш со нови мириси, нови ноти или пак сепак сметаш дека доколку еден ист парфем константно го користиш, тој ќе подобро ќе го одбележи твојот стил. По моментов користам еден ист парфем отприлика некој година дена или две. Не сум сигурна, меѓутоа сметам дека парфемот најмногу ми одговара и дека најмногу ме опишува и сметам дека е препознат за мене, меѓутоа ако во случај најдам некој подобар, не значи дека ќе останам со стариот, него ќе најдам некој поубав кој е препознат. Кој можеби подобро ќе те опише, во кој можеби подобро ќе се пронајдеш. Така, исто така едно нашите денешни теми се и одлуките. Дали си личност која одлучува на брзина, без претходно многу размислување, или пак сепак сакаш темелно да ги разгледаш сите можности и тогаш да донесеш одлука? Не. Јас сум личност која сака да подразмисли малку повеќе, да ги разгледа сите околности, сите можности што се нудат. Меѓутоа, во одредени ситуации се наоѓам каде што нема време да се размисли и тоа ми е еден голем проблем и една мана. Инаку не сум од тие што многу брзо можат да се одлучат за нешто. А посебно ако е во нешто позначајно или ако треба нешто поголема одлука да се донесе.